ваш коментар за оставката на Груевски, дали таа ќе може да се ефектуира во собранието без тој да присуствува? Должност ни е како пратеници, како одговорни политичари да го почитуваме уставот. Уставот е јасен и јасно кажува како може одреден пратеник да си поднесе оставка. Согласно уставот, тој треба лично да си дојде назад во државата и да си ја поднесе оставката во собранието. Нели постои можност по препорачана пратка или преку пратеничката група, имаше некој најави дека може и таков начин да... Каде е одговорноста пред граѓаните, каде е патриотизмот лажен кој што го пропагира ВМРО-ДПМНЕ? Никола Груевски како пратеник има обврска да се врати во државата, има обврска да се одлежи казната согласно во транспарентна судска постапка донесена и секако, доколку има намера, да си поднесе оставка во собранието од пратеник. Дали тоа значи дека седница сепак ќе се одржи? Седница мора да се одржи, согласно донесениот заклучок на комисијата за мандат на имунитетни прашања. Ви благодарам, имајте убав ден.